Македонскиот народ е мудар и многу пати знаел да ја препознае лагата и нереалните ветувања. Така ќе биде и овој пат. Граѓаните ќе се издигнат над сите тортури, закани и притисоци од страна на властодржците и ќе тргнат во конечна битка против диктатурата, рече кандидатот за пратеник од СДСМ Миле Андонов на пресконференцијата што ја одржа во градскиот парк. Според него потребно е оваа битка да се води заеднички за да се обезбедат промени за нов почеток. Да се спасиме од делата на ВМРО ДПМН и на локално и на централно ниво и од тие се изнагледавме на мегаломански скапи реклами кои чинат милиони евра пари на граѓаните. Неостварливи ветувања кои нашиот народ не може да ги плати и во нив не верува. Само пофалбените пораки за нивната честност и работливост. Но реалноста е друга. Над 400.000 граѓани се иселени од државата, а од тие се наши 4.000 млади кочанчани. Мега финансиски скандали со проневерени милиарди евра народни пари, како на кочанчани, така и на граѓаните на цела Македонија, па дури и од нашите идни генерации. Андонов рече дека повеќе од 600.000 луѓе во Македонија се гладни и сиромашни, а над 100.000 млади до 35 годишна возраст се без работа. Затоа побара граѓаните да не дозволат некои со уцени и купување гласови да ја продолжи таквата состојба. При тоа Андонов побара граѓаните да гласаат за кандидатот за председател на СДСМ Стево Пендаровски, затоа што тој бил човекот за вистински председател на државата. Ние од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, заедно со коалиционите партнери и широката поддршка од сите граѓани, се обврзуваме и ветуваме дека ги промениме работите со тоа што за вашите пари ќе работиме домакински, ќе отпочне економска прероба која ќе ја врати средната класа за повисок стандард и подобра живеачка. Почитувани граѓани, велиме дека едината е во младите, во наредните генерации, и тоа е точно така. Но едината треба ние заедно да ја доближиме до тие млади. Таа самата нема да дојде до нив. За неа мораме да се избориме овој пат. Сите заедно можеме да го ствариме тоа, затоа што заедно сме посилни. И воедно да не дозволиме режимот и насилниците да ни ја украдат иднината. Да не дозволиме да не уплашат и уценат со заканите и списоците и да го земат нашиот глас. Да не дозволиме да купуваат гласови со нивните валкани пари. Само така ќе успееме. Во спротивно, самите ќе пресудиме и ќе пропаднеме.